да се влијае на размислувањето кај младите да водат здрав начин на живот. Ова е целта на трибините кои Општина Велес ги реализира во соработка со полицијата и здравствените работници. На денешната трибина, учениците од 9-то одделение од Општинското основно училиште Васил Главинов имаа можност да се запознаат со опасностите кои ги носат употребата на цигарите, алкохолот и дрогата. Секако дека опасностите се да бидат нешто што првен ќе го наруши нивното здравје, значи нарушување на сите нивни органи, на нивното однесување, на нивните кардиоваскуларен систем, поточно ако зборуваме за пушењето, ако зборуваме за дрогата, сите оние промени што се случуваат, соматотропни промени на истите. Едноставно, тие луѓе не можат да бидат потоа способни да функционираат, да формираат семејство и да продолжат во животот како останатиот нормален свет што би работел и функционирал, нели? Од одделението за превенција при СВР Велес велат дека ваквиот начин на едукација може значително да придонесе за намалување на бројот на млади лица кои се соочуваат со некои од болестите на зависност. Причините се најразлични, но целта е младите навремено да се запознаат со истите и да не дозволат да бидат жртви на овие болести. Земењето на дрога од страна на младите на прво место не радозналоста, значи од радозналост, потоа да се биде кул, или како што велат младите, да бидам фрајер во друштвото, потоа недоволна грижа на родителите, тоа се трите најважни, најглавни причини поради кои младите посегнуваат по дрогата. Ние сме тука да укажеме на овие работи, значи да ги отстраниме овие причини, да поразговараме малку зошто токму овие причини ги тераат младите да користат дрога, се со цел значи во иднина да имаме се помалку случаи на користење на дрога. Локалните власти имаат намера ваквите трибини да бидат организирани за сите ученици од 9-то одделение од основните училишта, како и за средношколците. Општината ги организира трибините во соработка со Министерството за внатрешни работи, секторот за внатрешни работи од Велес, меѓуопштинскиот центар за социјална работа и центарот за јавно здравје. Сите стручњаци од свој аспект ќе им ги доближат на пластичен начин на учениците негативностите што ги носат овие болести на зависност, а сето тоа ние го правиме во функција да создадеме едно здраво поколение кое што понатаму ќе го движи развојот и животот на градот во една вистинска продуктивна развојна насока. Во последно време опаѓа старозната граница, па младите на се порана возраст посегнуваат по цигари, алкохол и дрога. Со овој вид на едукација надлежните имаат намера да го намалат бројот на млади кои уште од најрана возраст се соочуваат со проблемите предизвикани од болестите на зависност.